Метео, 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 Велес, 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 Велес. Метео Велес, среда, 14 декември 2022 година. И на двете видео анимации гледаме дека ќе има во попладневните, вечерните, ноќните часови врнежи од дожд на повеќе места во државава, некаде послабо, некаде поизразени врнежи од дожд. Оние црвени, виолетови бои што ги гледате, тоа се врнежите од снег на повисоките места над 1200 метри, секако и над планините, но можно врнежи од снег да има и на пониските места. Знаете, сината боја послаби врнежи, зелената боја и кафената, портокалова боја ќе имаат поизразени врнежи од дожд. Гледаме дека веќе од кај четврток, петок, постепено затоплување на временската состојба, потопло ќе биде времето, за да во сабота ќе има и надпросечни температури 16, 17, па и 18 степени. Потоа од недела повторно ќе има пад на температурите, а во текот на утринските часови, некаде до кај пладневните часови, по градовите може да има пониска температура поради ниска облачност и појава на магла. Да повторам уште еднаш, значи во попладневните, вечерните и ноќните часови, понекаде ќе има локални врнежи од дожд, некаде ќе бидат поизразени, а можно и појава на слаби провејувања и врнежи на снег и под 1000 метри надморска височина. Ќе дува умерен до засилен ветер над 50 километри долж повредарието. Вакво време, значи, во текот на следните денови. Метео, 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 Велес, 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 Велес.